Општинскиот комитет на опозиционерската партија ВМРО-ДПМНЕ преку својот гласноговорник денес на пресконференција ги пласираше сопствените забелешки за наводното непрофесионално работење на јавното претпријатие Исар, кое наместо на водоснабдувањето и одржувањето на хигиената во градот, приоритет му дава на непотребните и луксузни набавки. Трошиме на сладолед, а немаме за основните потреби на граѓаните. Очигледно ова е новата парола на јавното претпријатие Исар, кое секоја година набавува луксузни работи од парите кои ги собира од граѓаните. Спротивно на ова, Исар не ги сервисира основните проблеми на граѓаните. Градот стана една огромна депонија. Отпадот и нечистите улици се работи со кои секојдневно се соочуваме. Неуредени паркови и запоставени детски игралишта е сликата која асоцира на овој град. Необезбедување на вода во домаќинствата во период на ковид пандемија е состојба на која што веќе се навикнавме. Набројаното е само доказ дека јавното претпријатие Исар не работи во името на граѓаните. Услугите за кои им се плаќа и кои се дел од нивната основна дејност непрофесионално се извршуваат, додека претпријатието се луксузира од тешко заработените пари на просечниот граѓанин. ВМРО-ДПМНЕ Штип останува на ставот дека суштината и смислата на постоењето на јавните претпријатија, а во тие рамки на јавното претпријатие Исар, е да ги следи интересите на граѓаните и навремено да ги испорачува продуктивните и квалитетни комунални услуги, особено во време на пандемија.